По вчерашната грда слика, од матната надојдена вода во Прилепската градска река и во која пловеше сета несовест и негрижа на луѓето за животната средина, во која истите тие живеат, денеска со свој став се огласија од јавното комунално предпријатие Комуналец. Според веде директорот Даре Цветановски, кој одби да даде изјава во камера, проблемот со Дабнички канал не бил ниту од сега, ниту пак можел да се реши наеднаш. Тој вели дека каналот се одржувал редовно, но проблемот бил во несовесното однесување на одредени граѓани и до непристапноста на теренот заради непланската градба на импровизирани објекти и кујки до самиот канал. Не може ни едно јавно предпријатие да исчисти онолку колку што граѓаните можат неконтролирано да исфрлаат отпад. Во населбата Тризла, голем дел од жителите ги користат каналите за исфрлање на секаков отпад, кои при поројни дождови се слива водотеците и ободните канали, а од тука во Дабнички канал и накрај во градската река, која пак врви низ центарот на градот. Оваа појава е со години и покрај тоа што во рамките на нашите можности и надлежности ги чистиме проблематичните канали. Проблем се и непланските импровизирани кујки кои се изградени до самата ивица од каналот, каде ние, како јавно предпријатие, немаме пристап ниту да го исчистиме каналот, ниту да го транспортираме отпадот. Кога ќе престанат поројните дождови, ние веднаш ќе пристапиме со чистење на донесениот отпад, како во Дабнички канал, така и во градската река. Ни изјави за Алфа, веде директорот на јавното комунално предпријатие Комуналец, Даре Цветановски. И додека граѓаните и надлежните институции си ја префрлаат вината едни на други, интересно е да се спомене дека во Прилеп нема ниту едно официјално еколошко здружение, кое би алармирало за ваквите состојби. Според информациите до кои дојде Алфа, од време на време се појавува по некое такво здружение, но најчесто тоа било со краток век, односно само до тогаш, додека не биде реализиран некој поситен проект, најчесто финансиран со странски пари. Инаку интензивниот дожд во изминативе три дена, вчера Прилепската градска река ја претвори во водена отпадна лента, по која пловеше се и се што, од пластичи шишиња, па се до штици, покујкнина, па дури и органи.